Значи, околу 16 часот и 45 минути на автопатот Скопје – Тетово, автобус на Дурмотранс кој се движел, нели, кон Тетово, излетал од патот преку другата коловозна лента и се превртел. За жал имаме бројка од 13 починати луѓе и 30-тина повредени. Увидот е во тек, јавен обвинител е на лице место, екипи на МВР. До сега тука беше и министерот Спасовски и сега заедно со министерот Филипче се во болницата 8 септември, каде што се најголем дел од повредените сместени. Подетални информации кога ќе имаме ќе соопштиме повторно. Возачот во каква состојба е? Дали го имате возачот? Со возачот е разговарано и тој е моментално во болница и, нели, тоа што е разговарано со него ќе помогне во утврдување на причините за несреќата. А што е неговата изјава првична? Тоа е јавниот обвинител. Дека имаше шпекулации дека станала несреќата поради пукната гума на автобусот. Значи, сите детали ќе мора да се почека малку, бидејќи, нели, во тек е увидот, јавниот обвинител, нели, ги врши сите тие дејствија, така што ќе информираме. Чим ќе имаме било каква нова информација, ќе ја информираме. Дали имате идентификувано некои од жртвите, од кои градови се работи, некои информации? Дали има малолетници, деца? Немам детални информации. Во моментов екипи од судска медицина, нели, се тука на терен, се врши целиот увид, се што ќе има било какви нови информации, навремено ќе информираме. Затоа сакавме сега почетна информација, за да нема шпекулации, она што го имаме, што може да го соопштиме. Дали освен повредените во автобусот има можеби повредени случајни минувачи, други автомобили кои што се нашле на местото? Не, не, според она што го имам како информација, за среќа во тој момент немало друго возило некој да најде, но и онака и ова е голема трагедија.